почитувани граѓани, љубители и почитувачи на Пивофестот. Денес Прилеп ги отвора вратите на четиридневното прославување на фестивалот на пивото, кој што започнува денес во 21 часот. Јас сакам да кажам во оваа пригода дека Општина Прилеп, како поддржувач на овој настан и организаторот на пивофестивалот, агенцијата Инфинити, се комплетно спремни, подготвени да почне оваа забава што треба да се случи овие четири дена. Во оваа пригода сакам да упатам благодарност до сите стопански субјекти и компании кои што финансиски ја поддржаа оваа манифестација и придонесоа за подобро и поуспешно изведување на оваа манифестација овие наредни четири дена. Исто така сакам да упатам благодарност до вас, медиумите, затоа што е широка листата на медиумски покровители кои што придонесувате за популаризација воопшто на се, посебно на пивофестивалот кој што се случува, одржува секоја година и направивте овој фестивал да добие во значење не само во Прилеп, пошироко во Републиката и надвор од неа. Јас сакам да ве повикам граѓаните на Прилеп и сите драги гости кои ќе пристигнат денес во нашиот град. Сите заедно да се дружиме, да се забавуваме, затоа што треба да уживаме и да се забавуваме со вкусната скара, ладното пиво, по мерка се разбира, и прекрасната музика што ја има организаторот, овај, направено, затоа што сите треба заедно да се забавуваме, да се дружиме и да бидеме задоволни, почнувајќи од вечерва и наредните четири дена. Огромна благодарност за честа што го отвараме 16-тиот по ред пиво фестивал. Да ѝ се заблагодариме најпрво на општината, на сите институции во општина Прилеп кои излегоа во пресрет на нас како организатори за ова да изгледа како што изгледа. Ние сме спремни, веќе настанот можеме свечено да го отвориме. Така што уште еднаш сме благодарни на сите поддржувачи, на сите медиуми, испраќаме апел до сите граѓани од Републиката и пошироко дека Прилеп е отворен за цел Балкан од денеска па се до недела. Престојуваат одлични четири дена, многу музика, многу луда забава и се разбира се надеваме дека све ќе помине по предвидените нешта, дека ќе биде фестивалот безбеден, дека сите луѓе ќе излезат насмеани и задоволни и ќе изградиме уште една нова заедничка прекрасна приказна за овој град. Кампинг просторот и оваа година е посетен, мислам дека според мојата евиденција има преку 70-80 кампери, каде што имаат обезбедени средства за хигиена, се делат исто и оброци таму, значи све е тековно, све е како што сме предвиделе, немаме до сега ништо посебно најавено како издаток некаков, така да од страна на организаторот можам само да кажам дека сме спремни за нов почеток и за уште една нова убава приказна на пиво фестивалот. Сигурен сум дека Прилепчани се одлични домаќини, затоа што од искуство го зборувам тоа, нормално бев дел од Пивофестот и пред неколку години. Знам дека навистина ќе понуди годинава одлична забава. Она што можам да потврдам дека се е подготвено за годинешново издание, има одлична програма за сечиј вкус и она што можам исто така да потврдам дека со мојата колешка Јана ќе направиме надополнување на забавата која што ќе се случува на сцената и сигурен сум дека и годинава ќе рушиме рекорди и во пиење и во јадење, но со усул, како што вика градоначалникот. Би додала, драго ми е дека еве за прв пат сум дел од Пивофест, заедно со Ненад ќе имаме таа убава улога да бидеме домаќини. Очекуваме нормално да има добра забава, луѓето ќе им порачаме да си дојдат пред се со убаво расположение, да бидат подготвени за добра забава, ние ќе го дадеме својот максимум за да бидеме добри домаќини и тоа да им го понудиме на сите тука присутни.